Иако Порше официјално не го потврди производството на Mission X, новата ракета од Цуфенхаузен треба да има сооднос 1 на 1 сила-тежина, со намера да произведе една коњска сила за секој килограм тежина. Со оглед на студијата представена за 75-тиот роденден на компанијата пред неполна година, би требало Порше Mission X да има 1521 коњска сила. Ако е така, тогаш би бил тежок неверојатни за електричен хиперавтомобил само 1521 килограм. Се очекува производствената итерација на целосно електричниот концепт на Порше Mission X да биде ексклузивно понудена во конфигурација со погон на сите тркала. Тоа е поради рекуперацијата, односно поради враќањето на енергијата од сопирањето, која игра клучна улога во продолжувањето на автономијата кај хиперавтомобилите. Ако Mission X навистина се реализира, целокупната форма и дизајн нема да се променат. Едно е сигурно, доколку се реализира, нема да биде ефтин и ќе се натпреварува со Римац Невера.